Денеска се сретнав со млади спортисти, струмичани, веќе докажани во спортот, претставници на некои спортски клубови во Струмица. Спортот и рекреацијата придонесуваат младите деца да се развиваат правилно, а возрасните да го одржуваат здравјето, да го намалат стресот на брзото живеење и со тоа да ја зголемат својата продуктивност. Јас како стопанственик целосно го разбирам значењето на спортот за нашето општество и постојано им помагам на спортистите и клубовите. ВМРО-ДПМНЕ многу направи за спортот за овие 6 години. Исто разговаравме, најмногу беше и темата болна за фудбалскиот клуб Беласци, фудбалскиот клуб Тиверија. Значи, мора да се врати сјајот и духот на овие два клуба, бидејќи Струмица, знаеме, е голем наследник на спортисти, како на интернационално ниво, така и на домашно ниво, бидејќи морам да ги спомнам браќите Ѓорлеви, Пандазиев, Благој Ашиков, легендата наша Благој Истатов, најновите легенди Горан Попов, Горан Пандев и Вана Стојанов, одбојкарскиот клуб Струмица, кошаркарскиот клуб Струмица, Васил Рингов, значи многу, многу спортисти кои излегоа од овој град. Пред почетокот на една нова година, добро е човек да се сретне со луѓето кои веруваат во изреката „Во здраво тело, здрав дух“ и да посакаме успешна иднина година и духот на нашиот народ да остане добар и здрав.